34 годишен скопјанец, две лица социјални случаи ги направил директори на фирми за да извлече незаконски пари од буџетот по основ на поврат на ДДВ. Пријавениот во текот на 2013 година најпрво ја основал фирмата Campiri Trade Doyle, во која како управител на банкарската сметка поставил 38 годишен скопјанец кој преживувал со собирање на отпадоци и поправка на велосипеди. Според кривичната пријава од финансиската полиција, двајцата осомничени до УИП доставиле фалсификувана ДДВ пријава во која биле прикажани лажни податоци за наводно извршени набавки на стоки и услуги и на тој начин успеале незаконски да извлечат 49.000 евра за поврат на ДДВ. Првоосомничениот на својот ортак, социјалниот случај за услугата му исплатил 90.000 денари, а другите пари се ги ставил в джеп. Откако еднаш му поминало и дурмата во УИП, потоа 34 годишниот измамник формирал уште една фирма, Salio Fashion Doyle, каде како подписник на сметката назначил друго лице социјален случај. Повторно доставиле фалсификувана пријава за поврат на ДДВ, иако фирмата немала никаква деловна активност. УИП го одобрила повратот на ДДВ во износ од 46.000 евра. Парите ги подигнале во кеш и сите ги зел измамникот, а на партнерот му дал само дневница. Финансиската полиција против трите осумничени лица до јавното обвинителство поднесе кривична пријава за измама, потекнување и фалсификување и уништување деловни книги.